Општина Кочани започна со реализирањето на основниот курс за практично водење сметководство, примена на даночното законодавство и контрола на финансиските извештаи. Курсот е бесплатен и е наменет за сите заинтересирани дипломирани економисти, без оглед на возраста и на работното искуство, што сакаат да се стекнат со практично знаење од областа на сметководството и даноците. Во текот на обуката, учесниците ќе добијат бесплатни консултации и помош во водење на сметководството во нивните деловни субјекти и практична обука на софтвер за водење на сметководство. Во краткиот рок за пријавување беше покажан голем интерес, така што наместо една, формирани се две групи, ни изјави Голубинка Георгиева од Одделението за јавни дејности во општина Кочани. Курсот што го организира општина Кочани, а започна во петок од вечерта во просториите на Средното училиште Љупчо Сантов, ќе трае до 22 март годинава. Предавач ќе биде Васе Коцев, дипломиран менаџер по царина и шпедиција, овластен сметководител од Министерство.